Согласно Законот за заштита на населението од заразни болести и препораките на Министерството за здравство на Република Македонија, а врз основа на одлуката на Советот на општините, екипи на Центарот за јавно здравје од Битола во текот на утрешниот ден и в четврток ќе ја спроведуваат втората фаза од терористичката дезинсекција на подрачјето на општините Новаци, Могила и Демирхисар со цел уништување на комарците. Запрашувањето ќе се врши во вечерните часови, во периодот од 19 до 2 часот, со апаратура за УЛВ ладно запрашување поставена на пикап возила. Со оглед на тоа дека активностите се изведуваат во вечерните часови, на возилото со апаратура за дезинсекција ќе му претходи друго возило означено со ротационо светло. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени зелените површини во општината, подрачјата по течението на реките и водотеците, подрачјето околу каналниот систем, локалитети со застоени водени површини, урбани населби и локалитети предвидени во планот и програмата. Здравствените власти апелираат пчеларите да ги заштитат пчелните заедници во периодот и неколку часа по запрашувањето и напоменуваат дека препаратот со кој ќе се изврши запрашувањето не е штетен за луѓето и животните, односно водата и почвата.